300 посетители само за еден ден се разладиле во градскиот базен во Виница кој стартуваше пред два дена. Практично, за многумина од младите летниот одмор почнува со градскиот базен кој ги исполнува сите параметри за квалитетно и удобно место за пливање, сончање и рекреација. Иако лекарите препорачуваат сончање во утринските часови, децата да не излегуваат после 11 часот и до 17 часот на пладне, сончањето да биде од сабајле до 10-11 часот и после 17 часот по пладне. Сепак во 11 часот денес базенот се уште беше празен. Најголемата фреквенција на деца и на возрастни е во најризичниот термин, од 12 до 17 часот, кога утравиолетовото зрачење е и најголемо. Никој не води сметка за тоа, а најмалку родителите, чии работни обврски не дозволуваат да имат контрола врз своите деца. Базенот е полн, особено на пладне. Децата кои ги затекнавме на базенот порано велат дека имат ограничен термин. Некои знаат, а некои допрва учат да пливат. Се пазиш ли од сонцето? Да. Кое време доаѓаш, а кога си заминуваш? Во 9 доаѓам, во 12 си заминувам. Леона. Леона, колку години? Јас сум 8 години. Знаеш да пливаш само? Да. Кога научиш? Лани. Пливачка школа или? Научив со пливачка школа. Денес сама си на базенот или со родители? Со родители. И од колку до колку си овде? По 9 до 12. Во кој базен пливаш? Во големиот. Каде научи да пливаш? Јас научив да пливам во Грција. До колку часот си овде на базенот? Па до 1 или 2. Инаку градскиот базен во Виница секојдневно има посетители од соседните општини Пехчево, Берово па и од Кучани. За оние за кои туристичките дестинации се недостижна варијанта, како најевтина и најблиска релација за одмор им останува градскиот базен. А според најавите, дискотеката нема да работи, но ќе работат шанкот и сендвичарата.